Каде се улиците на ВМРО-ДПМНЕ? Прашаа на прес штипските социјалдемократи. Според нив, за една година и 9 месеци, освен во програмата на Стипион, асфалтот на улиците во Штип го немало на друго место. Каде завршија парите на штипјани предвидени за реконструкција на улиците во градот? Особено што во минатогодишниот буџет беа предвидени средства за обнова на голем дел од улиците и тротоарите во Штип, но ниту една од нив предвидена не е реконструирана. Според СДСМ, асфалт досега требало да има на улицата Вита Попјорданова во строгиот центар на градот и понатаму останува во лоша состојба. Не е изградена крстосница кај ресторанот Мал одмор. Не е изграден кружниот тек на Дулето. Не е извршена реконструкција на крстосницата кај црквата Свети Никола. Во изградба на улици и патишта, државата и општината во Штип за една година инвестираа 1,5 милиони евра. Возвратија од општината, 210 проекти се готови, а во тек се тендерски постапки за реконструкција на најмалку 10 улици во градот. Најпред да кажам дека асфалтиравме улицата и ја реконструиравме Браќа Миладиновци. И таа улица практично асфалтиравме и реконструиравме и на нивно барање. Потоа дел од улицата Михајло Апостолски. Ако тргнат од Бриони, па направат круг се до 16, ќе видат дека имаме комплетно нова улица. И реконструиравме улицата Димитар Влахов. И реконструиравме улицата Гоце Делчев. И направивме улицата на Исарот. И тие беа на пуштањето на таа улица. Потоа ги направивме дел од улицата Косовска.